Продолжува собирањето на потписи со цел подобрување на условите за живот на лицата со посебни потреби. Иницијативата деновиве ја започнаа неколку невладини здруженија со која бараат да се направи промена на законската регулатива. Велешани денеска ја поддржаа иницијативата и ставија потпис како доказ дека се согласни да се направат законски измени за подобар живот на лицата со попречености. Потписите се наменети за лицата и децата со посебни потреби, да се сменат законите, да не поддржат граѓаните. Оваа е граѓанска иницијатива која испадна спонтано. Не знам, сигурно знаете дека спиевме во шатори жена борец. Бараме од владата, на владата што ќе се формира, нашите деца не се политичка партија и бараме од било која влада и да се формира, да ни помогне да ни ги смени законите за подобро утре на нашите деца. Родителите на децата со посебни потреби, активистите од здруженијата и сите поддржувачи очекуваат дека ќе се соберат потребните 10.000 потписи. Само на тој начин иницијативата може да влезе во собраниска процедура. Велат дека се задоволни од досегашната поддршка на граѓаните. Имаме многу, во сите законски регулативи бараме промени, во Министерство за здравство, труд и социјала, образование, буквално имаме многу големи проблеми, од ништо не сме поддржани. Очекуваме поддршка од цела Македонија. Не само од Велес, него од цела Македонија. Потписи за поддршка на иницијативата за промена на законската регулатива со цел подобри услови за лицата со попречености се собираат во речиси сите градови во земјава.